Денес организиравме ние организаторите прв интернационален студентски симпозиум на Факултетот за медицински науки. За нас беше ова голем предизвик да организираме еден ваков настан во кој што ќе ги сплотиме нашите знаења од областта на природните, биомедицинските и медицинските науки, како со наука, така и со дружење со колегите. Како што можете да видите денеска во организација на студентите од Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, се одржува првиот интернационален студиски симпозиум по медицина и медицински науки на нашиот универзитет. Можете да видите дека студентите самите ја презедува организацијата на целата оваа манифестација, а идејата е да ги презентираат нивните резултати, да ги видиме кои се научните достигнувања, да ги видиме кои се насоките во која што се одвива науката на нашиот универзитет. Меѓутоа, она што е многу поважно, ова ќе биде голем исчекор за сите нив во трасирањето на нивниот пат во науката, и не само во науката, туку и во работата и во кариерата. Имаме на овој интернационален студентски симпозиум некои 500 партиципанти, ќе имаме 30 усни презентации од наши студенти, меѓутоа како пленарни предавачи имаме еминентни професори од медицината кои што ни доаѓаат од Америка, имаме 2 професори од Бугарија, имаме 1 професор од Романија. Значи ова ќе биде одлична можност за сите да видат во која насока се одвиваат научно-истражувачките работи на нашиот универзитет, меѓутоа исто така ќе биде одлична можност да се виде и квалитетот и потенцијалот на студентите што студираат на нашиот универзитет. Темите се разнолики, ги имаме од повеќе области, ги имаме од фармацијата, значи радиофармација, дизајн на лекови, потоа имаме од медицината голем број теми поврзани со кардиологијата, со хирургијата, со ортопедијата, имаме исто така теми од денталната медицина поврзани со импланти, со нови полимери кои што се употребуваат во медицината, така да за секој оне што е упатен во медицинските науки има по нешто да се најде интересно на овој пат. Има изборник на трудови, имаме и онлайн верзија од тој зборник на трудови и баш се радувам денеска што еве има интереси од ваша страна да го покривате овој настан. Студенти имаме претежно од Македонија, има неколку студенти кои што ни доаѓаат од Грција, од Србија и од Бугарија.